Почитувани сограѓани, сакам да ви се заблагодарам за довербата што ни ја дадовте во првиот круг и успеавме покрај сите напори на нашите противници да влеземе во првиот круг и се надевам дека вашата поддршка ќе продолжи и понатака, а исто така ја барам поддршката од нашите сограѓани кои гласаа во првиот круг за независниот кандидат, бидејќи природно е да се вратат кај нас, повеќето од нив се наши членови, наши симпатизери и заедно со нив да освоиме уште една победа, победа за македонски град. Ние со нашето раководство од ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжиме и понатака да градиме за Македонски Брод, да изведуваме проекти, да градиме патишта за нашите локални села и секогаш кажувам, од 53 села, 48 успеавме да ги асфалтираме, во сите населени места успеавме да донесеме водоводи, ќе продолжиме и понатака и порачувам на нашите противници дека во Македонски Брод има и чист воздух, има и живот за нашите сограѓани, затоа ние ќе работиме за подобар живот на нашите сограѓани. На крај, уште еднаш ја барам вашата поддршка за силна победа, а сега го повикувам нашиот претседател на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Никола Груевски, да земе збор.